Penzionirani od trudov invalidi dolgogodišnjeg tuno proizvoditel Prilepčanec od Dimče Joleski, de novive se sočuva su bizaren problem. Na skilinjata, kada što su godini go suši tutunot, mu bila ostavena pismena poraka vo koja je izvesna ličnost. Ostavajki telefonski broj, mu bara pariče na domestok za ponatamošnoto koristenje na skilinjata, bidejki navodno bile postaveni na privaten imot. Joleski, otkako proveril vo katastarot, tvrdi deka skilinjata ne se postaveni na privatno, tuku na državno zemljište. Па се сомнева дека е ова обид за изнуда, заради што ја известил и полицијата, од каде пак, како што вели, не ја добил очекуваната заштита. Бара пари ракетар, а мене ова ми е испитано дека е државно земјиште, полиција пријавив, па воопшто село гори, баба се чешла прат. Исто како стече да е полиција во Прилеп да не функционира. Денес ки појдов за случај, зове што ги приметив, не смем низи, има линти клаено, додека не се плати ова, што бара дезана, да му се јавам на телефон, дека не смем низи, добесам дека чи се чел и скелници превртел. Не знам телефон како да се обратам во скупи до полиција да му кажам дека не функционира во Прилеп. Па нека ме зема, нека ме тепа за што сум още еден да ги украден. Димче е со бројни здравствени проблеми, па покрај скромната инвалидска пензија, тутунот на неговото семејство му е единствената екзистенција. Сега, после ова, сите се и загрижени и уплашени. 8700 пензија ќе ги дам за белешки, ни за леп и ни за лек. Се бореме месец. Колку садите? 3 декари. Годинава и годинава. И сега напробесам, некој назад го збира. Ова не било прв пат од собствениците на скелињата истото лице да бара на доместок. И минатата година, како што раскажува Димче, на измама им зел по 500 денари од скеле. Ланска година ми зеди лјадарка, остана реко дека земјишето е него и се преварив, јас му дадов пари позади тетеке банка, изводов од стандартот земам пензија инвалидска и таму да парите со тоа кон некој не гледал не можам да го докажам. Ама еве го доказо сега ваше го ставил тој. Инаку на Димче на неколку наврати му бил украден и исушен тутун од скелињата. Вели не знае кој го сторил тоа и не обвинува никого, но никако не му е јасно зошто полицијата не сака да си ги преземе потребните дејствија.